празникот Успение на Пресвета Богородица со музика, песна и вкусен ручек се прослави во кочанското село Јастребник. Верници од Кочани и околината со погача вкусно манастирско гравче и ориз го чествуваа празникот, кај народот познат како Голема Богородица. Традиција останата од стари времиња, која се практикува и денеска, велат повозрасните, ама децидни дека млади има се помалку, која продолжуваат понатаму. Пред неколку време од нашите предци, татковци, дедовци е постојало и продолжува да постои, али за жал генерација више нема млади што треба да не наследат. Како што гледат, слабо верници имаме до денеска посетеност, али тако е. Пошто е патотни условите ни тоа дозволуваат околу луѓе, некој пешки, некој кој како знае, знае да и дојде, може. Па, почитување, дојдат верниците. Што можеме, имаме сготвено бобче, манџичка, оришче денеска. За луѓето, више ручекот ќе биде приреден на верниците што треба. И така да, друго, на сите им пожелувам среќен празник. Селото Јастребник се наоѓа на 950 метри надморска височина на јужните падини на Осоговските планини. Овде се наоѓа манастирот Успение на Пресвета Богородица. Освен овој празник, во селото се слават и празниците Свети Илија и Свети Ѓорги Победоносец. Инаку Јастребник го сочинуваат 9 маала, а според последниот попис во 2021 година, таму има само 11 жители.